Намалената маржа за основните прехранбени производи не вреди ништо, зашто основниот енерген с горивата постојано добиваат нова повисока цена, реагираат граѓаните. Велат дека државата не прави ништо за сериозно да им помогне на оние на кои помошта им е и повеќе од потребна. Намалувањето на маржата на дел од прехранбените производи за граѓаните не значи ништо. Велат дека цената на горивото заминала и до плафон, па така што владата треба да направи реални, а не како што велат само козметички мерки. Во меѓувреме дизелот поскапе за 2 денара, а цената на другите горива останува иста, одлучи регулаторна. Оние кои се речиси цел ден задволанот се жалат дека ова е неиздржливо. Па за горивото е многу тешко, само на хартија. Што намалуваат маржа по денар, по 2, што е тоа? Не е ништо. 80 и преку 100% има качено артикли. Ден за ден живееме, што да правиме? Па како продолжи, не знам до кога ќе се тера. Заработка има или? Крај со крај се врзува. Јас за граѓаните тешко дека има. Кој ги прашува воопшто? Дупло и повеќе од дупло тоа што било, трошоците, а цената иста. Сега маржи се намалуваат во продавниците, меѓутоа ако горивото оди нагоре, колку е тоа добро за граѓаните? Не е добро, сигурно. Во меѓувреме само мал дел од маркетите минимално ја намалија цената на лебот, шеќерот и јајцата, и тоа за 1, 2 до најмногу 3 денари. Маслото за јадење, брашното и макароните и натаму се продаваат по стари, односно по високи цени. Белиот леб кој пред месец дена се продаваше по околу 35 денари, со поскапувањето се искачи на 47 денари, а сега повторно е намален за 1 до 2 денари, што за граѓаните не значи буквално ништо. Селскиот леб кој чинеше и до 100 денари се искачи на 119 денари, а сега се намали за 1 до 2 денари. Инаку со укинувањето на мерките по 31 мај, цената на основните производи буквално експлодираше. Дека тоа е така потврди и министерот за економија, кој рече дека не било фер дел од производите да поскапат и до 80%. Не е фер кон потрошувачите во текот на 24 часа да има зголемување на цените 80%, кога нема зголемување на нити оперативните трошоци, нити пак на суровини. Оние маркети кои вештачки креираат недостаток на производи или пак ја пумпаат цената, покрај казната од 5000 евра ќе добијат и клуч на врата. Ова го предвидуваат измените во Законот за заштита на потрошувачите, кои веќе во вторник ќе бидат доставени до владата и усвоени. Пазарната инспекција е на терен и постојано ги проверува маркетите и продавниците. Покрај изгор скапата живеачка, наврата ни тропа и ново поскапување на струјата, кое на сила се очекува да стапи за 10 дена. За колку проценти ќе биде зголемена, последниот збор ќе го има регулаторната комисија. Капак на се е и инфлацијата, која стана двоцифрена и се искачи на историски највисоко ниво, и која за жал како алва им ги зеде платите на граѓаните.